Во ова видео ќе бидат објаснети примерите и задачите од презентацијата 3 за брзување. Пример 1. Брзината на некој автомобил за 5 секунди се зголемила од 70 км по час на минус прва на 90 км по час на минус прва. Со колка во средно забрзување се забрзувал автомобилот? Значи, што имаме? Во овој момент, брзината на автомобилот била 70 км на час, после 5 секунди, неговата брзина била 90 км на час. Треба да го најдеме забрзувањето. Забрзувањето се пресметува според формулата А еднакво делта В врз делта Т, односно промената на брзината поделено со временскиот интервал за кој се сменила брзината. Или во нашиот пример, А ќе биде В2 минус В1 поделено со делта Т. Бидејќи брзините во оваа задача се дадени во километри на час, а времето во секунди, ќе треба брзините да ги претвориме во метри во секунди. Да се подсетиме, за да претвориме одредена брзина од километри на час во метри во секунда, всушност ќе треба брзината да ја помножиме со 1000 и да ја поделиме со 3600. Односно, брзината во првиот момент или V1 е 70 по 1000 врз 3600 или 70 по 1000 врз 3600, тоа е 19,44 метри во секунда. Додека брзината V2 е 90 по 1000 врз 3600, односно 25 метри во секунда. Сега ќе треба само да ги замениме овие вредности во формулата и да го пресметаме забрзувањето. Значи, А е V2 минус V1 врз делта Т, односно 25 метри во секунда минус 19,44 метри во секунда, поделено со 5 секунди, тоа е 1,11 метри во секунда на квадрат, или може нели да запишеме 1,11 метар по секунда на минус 2. Задача 1. Вика, брзината на возот се намалила од 72 км на час на 36 км на час за половина минута. Колкаво е забрзувањето, односно успорувањето на возот изразено во метар по секунда на минус 2. Значи, што имаме овде? Во овој момент возот имал брзина 72 км на час и после време од половина минута, значи 0,5 минути, неговата брзина е 36 км на час. Значи, на возот му се намалила брзината, значи сега имаме некакво успорување, односно кочење. Сега исто како и во претходниот пример, значи ја користиме формулата за пресметување на забрзувањето, делта В врз делта Т, односно V2 минус V1 врз делта Т, и повторно, бидејќи брзините ни се дадени во километри на час, а времето во секунди, треба да ги претвориме брзините во метри во секунда. Значи ја користиме истата математика од претходниот пример, односно брзината од 72 км на час, ја множиме со 1000, ја делиме со 3600 и добиваме 20 метри во секунда, додека брзината V2 е 36 по 1000 поделено со 3600 или 10 метри во секунда. Кога ќе ги замениме овие вредности во формулата за забрзувањето, добиваме дека А е V2 минус V1 врз делта Т, односно 10 минус 20 врз 30 или минус 10 врз 30 или минус 0,33 метри во секунда на квадрат или минус 0,33 метар по секунда на минус 2. Што значи овде знакот минус што го добивме кај забрзувањето? Тој ни кажува дека всушност имаме некакво успорување, односно кочење. Задача 2. Телото се движи 10 секунди со средно забрзување 2 метар по секунда на минус 2. Колкава е неговата брзина на крајот на временскиот интервал, ако на почетокот била 5 метри во секунда? Значи, што ни е дадено во оваа задача сега? Во
почетниот момент, телото има брзина V1 5 метри во секунда, додека брзината во крајниот момент не ја знаеме. Поминало време од 10 секунди и автомобилот се движел, односно телото, со забрзување 2 метри во секунди на квадрат. Значи, сега ќе треба да ја најдеме оваа брзина и ќе ја најдеме од истата формула што ја користевме во претходните два примери. Односно, запишуваме, забрзувањето е делта V врз делта T, или А еднакво на V2 минус V1 врз делта T. Сега ова делта T овде, кога ќе го префрлиме од оваа страна, всушност ќе се помножи со А, или ќе имаме А по делта T V2 минус V1. И ако ова минус V1 го префрлиме од другата страна, тоа ќе добие знак плюс, или овде ќе ни остане само V2 и викаме V2 еднакво на А по делта T плюс V1. Сега само ќе треба да ги замениме вредностите, значи забрзувањето ни беше 2 метри во секунда на квадрат, помножено со 10 секунди, плюс брзината V1 5 метри во секунда, добиваме дека тоа е 25 метар по секунда на минус прва. Значи, брзината во овој момент, после 10 секунди, ќе биде 25 метар по секунда на минус прва.